По повод муслиманскиот празник Рамазан Бајрам, религиозното здружение на граѓани Ахмадија Муслим Џамат додели хуманитарни пакети во Пехчево и Берово. Секоја година овој исламски џамаат за овој голем муслимански празник им помага на сиромашните, притоа не делејќи ги по вера или членство. Mi svake godine kada bude ovo Ramzan Bajram, onda dijelimo ovi pakete. Glavnom ovo, preko ovog akcija mi obradimo. Ние секоја година кога е Рамазан Бајрам делиме пакети и преку оваа акција ќе ги израдуваме нашите луѓе, главно сиромашните. Тие чекаат да имаат некоја радост кога доаѓа Бајрам. Што се однесува до нашиот исламски Ахмадија џамаат, ние не правиме никаква разлика дали овие луѓе се наши членови или не се, дали се муслимани или христијани, затоа што нашата вера не научила кога ние помагаме, не треба да правиме разлика. Нашата цел преку ваквите акции воопшто не е овие луѓе да ја прифатат нашата порака, затоа што нашиот поглавар не упатил, кога помагаме на луѓето, тогаш да не шириме или делиме литература, да не зборуваме за својата вера, туку тоа да биде чиста помош од наша страна, без ништо да бараме за возврат од луѓето. Без нешто да ми тражимо возврат од луѓе, него само буде чиста од наша страна. Рамазан Бајрам на своите верници од муслиманска вероисповед им го честитаа и поглаварствата на Ахмадија муслиманскиот џамаат од Берово и Пехчево. Сакам на нашите браќа муслимани со срдечни честитки да им го честитам Рамазан Бајрам, Мубарек Бајрам. Така, ние, како што кажа нашиот мисионер овдека, што е претпоставен, ние само помагаме и ние работиме само за човечанството во името на Аллах. Уште еднаш, Мубарек Бајрам од нашиот џемаат, Ахмедија Муслим џемаат и од Берово. Да ве поздравам и на сите наши браќа муслимани да им го честитаме големиот празник Рамазан Бајрам. На сите наши пријатели од христијанска вероисповед да им посакаме убав и пријатен ден. Чест и задоволство ми е што на овој денешен ден ни припадна честа да ве обрадуваме, да ве израдуваме со едни мали прехрамбени пакети. Целта ни е да го презентираме нашиот џемаат, Ахмедија муслиман џемаат, а кој има порака да шири мир и љубов во целиот свет. Доброто дело на мисионерот на Ахмадија исламскиот џамаат ги израдува семејствата кои за оваа акција му беа крајно благодарни. Е, па фала што добиеме за Бајрам поклоно. И многу ви фала. Добиме исто като еден ручок за Бајрам Рамазан. Тоа е супер за народот. Празник ни е Бајрам, Рамазан Бајрам. Најблагослови празници, Рамазан Бајрам и Курбан Бајрам. Многу сме благодарени, многу сме радосни. Човек е предиван и многу чини за нас и да шири ислам. И ми сме стварно благодарни, јер, овај, уз њега смо и то што нисмо знали, сазнали смо и трудимо се да уђемо њиховим путем и да стигнемо до Аллаховог путем, ако нас прими Аллах за нашето доброто, захвалјујћи све њему. Јас се викам Емрах Реџепов и ќе славам Бајрам дома со моето семејство. Што добивте денес, од кого? Добив пакети за хуманитарни цели од Ахмеди муслимскиот џемаат. Околу 300 до 400 сиромашни семејства од Пехчево, Берово и Делчево годинава добија радост во своите семејства за Рамазанскиот Бајрам.